Производите на светскиот бренд LC Waikiki од сега подостапни за потрошувачите во Тетово. LC Waikiki, најбрзо растечкиот турски бренд и лидер во текстилната индустрија, вчера отвори продавница во трговскиот центар Палма Мол во Тетово. Ова е втора продавница на LC Waikiki во Македонија по онаа во Скопје. Мисијата на LC Waikiki е да обезбеди квалитетна стилизирана облека и модни додатоци за жени, мажи, тинејџери, деца и бебиња по пристапни цени под брендот на LC Waikiki, изразени преку мотото „Секој заслужува да се облече добро“. I'd like to thank all the Tetovo people to come here and to make an attention to our opening. We are here. Им благодариме на граѓаните на Тетово што дојдоа на отварањето и не почестија со нивното присуство. Отвораме продавница која има 40 вработени од Тетово. Ова е наша голема инвестиција. Продавницата се простира на 1250 метри квадратни и е отворена за потребите на граѓаните. Ова е наша втора продавница во Македонија, по онаа во Скопје, а ја планираме една година претходно затоа што сметаме дека Тетово има потенцијал за нас. На потрошувачите им нудиме 47.000 производи на долна облека, облека за бебиња, деца, трудници, жени и мажи. Инвестицијата во Палма Мол е добра и голема шанса за нашиот бизнис. По повод празникот Бајрам имаме попуст од 50% на одделни производи. LC Waikiki е новото место за шопинг со низа попусти и им излегува во пресрет на потрошувачите да се облекуваат убаво по пристапни цени. Благодариме на сите посетители кои дојдоа на нашето отварање, кои присуствуваа. Значи, ова ни е втора продавница во Македонија, после Скопје Сити Мол, 1250 метри квадратни, најголема во Палма Мол. Ќе биде отворена, значи, за сите и како што гласи нашето мото, секој заслужува да биде добро облечен, нека повелат и сите ќе се уверат. LC Waikiki е турска приватна компанија основана во 1985 година во Франција. Компанијата моментално има 380 продавници низ Турција и повеќе од 60 продавници во светот. Со континуираните инвестиции во проширувањето на меѓународната мрежа за трговија на мало, LC Waikiki настојува да отвори 400 продавници во 40 земји во светот до 2017 година и да работи профитабилно во наредните неколку години. Компанијата цели да биде меѓу првите три модни брендови во трговијата на мало во Европа до 2023 година. Профитот на LC Waikiki во 2012 година изнесува 2 билиони американски долари. Освен франшизата за Саудиска Арабија и Иран, сите LC Waikiki продавници се во сопственост на компанијата. LC Waikiki има продавници во Азербејџан, Босна и Херцеговина, Бугарија, Египет, Грузија, Иран, Ирак, Казахстан, Косово, Мароко, Полска, Романија, Русија, Саудиска Арабија, Сирија и Украина.